настани од ВМРО-ДПМНЕ не престануваат. Завчера во Крива Паланка дрско е нападнат претседателот на локалниот клуб на Социјалдемократската младина на Македонија од страна на активист на ВМРО-ДПМНЕ и поранешен претседател на Унијата на млади сили. Силеџиството на партиската ДПМНЕ сѐ повеќе излегува на виделина. Луѓето блиски до власта, нивните локални шерифи, се чувствуваат недопирливи и мислат дека можат да напаѓаат, да навредуваат и да им се закануваат на луѓето на јавни места. Трагично е што напаѓачот е наставник во основно училиште, кој наместо да биде здрав пример и педагог за помладите, е само уште еден промотор на насилство и силеџиство. Институциите не смеат да го премолчат и овој случај на насилие. Ги потсетуваме од ВМРО-ДПМНЕ дека и после убиството на младиот Нешковски и после нападот врз пратеникот на СДСМ од Делчево, јавноста и граѓаните и понатаму очекуваат јасни одговори. Време е ова лудило да престане. Само во последните две недели се случија повеќе напади врз лица, тепачки и малтретирања. За ваквата клима во општеството најодговорни се од ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи тие се директни промотори на агресија и насилие. ВМРО-ДПМНЕ мора да разберат и да научат дека за нивните постапки мора да сносат политичка и морална одговорност. Благодарам.